Драги мои девици, со знак и подзнак, за вас енергија за ден 16.12.2025 година. Ова ќе бидат, девици, смерници кои што ќе бидат во енергија дневна порака, која што се надевам дека ќе ви донесат резултати, ќе ве охрабрат и ќе бидете во енергија да бидете во своја асертивност, во своја автентичност, да прифатите можност на секој детај кој што денешните карти ќе го извадат за вас како енергија, порака која што ќе треба да ја превземете во ваша можна ситуација, случка, настан или пак во ваша самоконтрола. Ајде да видиме што сакаат денешните карти да ни кажат, драги мои девици, за вас. Емперор, очинска фигура. Ајде да видиме кои други. Пет мачеви. И три мача. Драги мои девици, во денешниов ден ќе имате моментално случување со енергија која што е очева фигура или пак можна варијанта да оваа очева фигура биде во енергија конфликтно со вас, да ви предизвикува конфликт или пак да треба да разјасните некоја ситуација од претходно со оваа моментална енергија, а тоа е цар кој што е лидерски настроен. Ова е лидерска фигура, очева фигура која што е на висока позиција во својот живот, енергетски заштитник, кој што се надевам дека ова е или татко ваш, или пак енергија да е ваша спротивна енергија спротив вас, ова е ваш соработник или пак енергија да е шеф, власник, корпоративец или пак ваша енергија која што ќе биде ваш љубовник или пак е ваш љубовник. Не е битно, битно е моментот каде што оваа персона или пак со оваа персона да денеска ќе ги расчистите и ќе ги размените енергиите до вас сами. Ова ќе биде една конфликтна енергија за вас, каде што и вашата логичност ќе треба да ја усогласите. Ова ќе биде една енергија каде што се надевам дека нема да бидете премногу повредени, без разлика дека и три мача е донесена можност да бидете во енергија да ве повреди оваа персона која што е спротив вас, енергија да оспознаете и сознаете или пак да решите можност за претходна случка која што се случила во вашиот енергетски дел, да донесете конфликтна енергија, да што биде, нека биде, да кажете, или пак да исцелите ваша повреда, или пак енергија, доколку сте биле повредени, или пак доколку ве повреди оваа енергија, да бидете во една моментална ситуација која што ќе ја разреши, но само со конфликт. Ова ќе биде ментална борба која што се надевам дека нема да пропуштите и да попуштите на оваа персона. Оваа персона можеби и ќе ве повреди срцево, ќе ве повреди емотивно, но мисловно нема да ве повреди, затоа што ќе бидете и јаки, ќе треба да бидете во ваша автентичност за некоја случка, ситуација на работно обкружување и енергија да после оваа борба која ќе се одвие, оваа персона ќе побара прошка од вас или пак вие треба да побарате прошка од оваа персона. Едноставно, простете за да можете да одите подоле или пак погоре во вашиот енергетски дел, енергија да разрешите конфликтна состојба која што се надевам за некој од вас денеска и ќе бидете во можност да ставите крај на некоја ситуација која што ве повредила во моментална ситуација или пак ќе ве повреди. Денешната енергија се одвива на моментална ситуација која што ќе биде во енергија да бидете во конфликт, со спроти вас енергија која што е генерален лидер, енергија да донесете битни и важни одлуки по повод вас и вашиот разумен дел и да знаете оваа персона или ве повредила, па сега сакате да ја возвратите, или ќе ве повреди срчано, но да знаете секогаш прошката има енергија да, доколку опростите на оваа персона, ќе бидете во енергија на закрила на сами себе и универзумот ќе ве закрили. Драги мои девици, се надевам дека ќе бидете во разумен енергетски дел и дека овој конфликт ќе го решите во ваша енергија, како што и знаете, стриктно, девици.